Се поизвесно е дека СДСМ и ДУИ наследните избори ќе одат со заеднички листи. Иако тоа прецизно не го потврди премиерот Димитар Ковачевски, одговорот во завиена форма дека со коалиционите партнери делат исти вредности, води кон тоа дека довербата од гласачите ќе ја бара заедно со интегративците. Премиерот не одговори конкретно и дали ќе има консензуален кандидат за председател на Македонија. Оние кои што ќе бидеме дел од Европскиот блок, ги делиме истите вредности за Европска Македонија, а оние кои што се дел од спротивниот блок, бидејќи тие делат исти вредности, како што и самите кажуваат, кои што јас не ги делам, тогаш тие ќе излезат со своите вредности на изборите. Како ќе изгледаат листите, тоа на крај зависи од одлуките на политичките партии. Меѓутоа, Социјалдемократскиот сојуз на Македонија ќе има широка коалиција, која што се покажала дека може да ги води успешно процесите и во државата, и на меѓународен план. На 6 месеци од одлуката на граѓаните, кој ќе ја предводи државата, партиите се поделени. На едната страна се владеачките СДСМ, ДУИ и Алијанса за албанците. На другата страна се албанските опозициски партии, Движењето на Меџити, Беса на Билал Касами и Алтернатива на Африм Гаши, кои веќе се обединија под името Европски сојуз за промени, и опозициската ВМРО-ДПМН. Но во владиното партнерство изгледа ке се појави уште еден проблем, дека Димитар Ковачевски е единствениот кој уште му е верен на Али Ахмети, покажува и информацијата која ја доби Алфа од извори во Алијанса за албанците, дека партијата не остава никаква можност да оди на заедничка листа со ДУИ. Заедничка листа на социјалдемократите и интегративците подразбира дека, на пример, во изборна единица број 6, реонот на Тетово и Гостивар, носител на листата за пратеници ќе биде кадар на ДУИ, а второто место ќе биде резервирано за СДСМ. Во изборните единици 3 и 4 пак, реоните на Штип, Велес, Струмица, Прилеп, Гевгелија, носител на листата би бил од СДСМ, а подолу местото ќе биде за ДУИ.